Добро вечер. И денеска во пресинг ќе спориме, но нема да оспоруваме. Ќе бараме одговори, но и ќе инсистираме на појаснувања. Македонската плурална партиска структура како рибарска мрежа се плете и се расплетува цели 20 години. Големите почнаа големи и си останаа големи. Тие два воденички камења досега здробија бројни политички амбиции. И сега, времето до наредните избори негува нови надежи. Соговорник на пресинг вечерва е господин Лазар Еленовски, председател на политичката партија Социјалдемократска унија. Добро вечер и за вас, господин Еленовски. Добро вечер, благодарам. Имавте денеска пресконференција на актуелна тема или тема која прва ќе биде актуелна? Предлогот за обединување или реструктурирање на известителните служби во Македонија. Предлогот за законот за безбедносните служби, значи под конкретно за граѓаните, значи концептот на разузнавањето, македонското разузнавање. За жал, предлогот кој што го гледаме на маса, кој што имавме прилика во јавноста да го слушнеме, се покажува дека ќе биде уште една козметика, као бројни козметики што ги имавме сите овие 20 години, да не навлегуваме вистински да ги градиме вредностите и стандарди, а туку согласно одредени партиски интереси да се моделира одредена сфера. Ова е многу осетлива сфера. Предлагачот средствата, рационализација кадровска и материјална или? Мотивот не е прво во контекст со државните интереси, тоа е за мене најголемото загрижување. Мотивот не е во контекст со државни интереси? Да, апсолутно. Тој изгледа дека предлагачот, ја и точно не знам, се извинувам кој е, бидејќи тоа не е тема на вечерашна. Предлагачот е владата. Тоа значи предлагачот работи контра сопствената држава. Па видите, ние 20 години имаме влади кои што работеа контра сопствената држава. Незиниот развој, демократски развој, економски развој. Чекайте, вие бевте министер 2 години, работевте исто контра држава. Значи тие 2 години владата работеше на одредена агенда која што после 2 години, например, имаме релација да самитот во НАТО во Рига 2006 ноември излезе со завршна декларација дека Македонија не ги исполнува основните критериуми. Во Букурешт самитот на НАТО кажува дека Македонија ги исполнува основните критериуми. Значи тие работи, тој главен правец кој што ја лично учествувам 15 на години, во ваше уставно време се водеше. Понатаму, ја мислам дека ќе поразговараме и повеќе. Таа влада што тогаш беше тие 2 години, со оваа влада мислам дека се разликува целосно. Премиерот е истиот. Премиерот иста, но владата не е иста. Мислите на коалициониот партнер? Или генерално? Прво, коалиционите партнери, тие формираат владата. Второ, филозофијата на владата. Ние 2006 градевме, се обидовме да градиме одредени вредности. Тие 2 години, ако се сеќавате, бројот на скандали на владата генерално може да се бројат на прстите од една рака. Денес имаме секојдневно скандали. Главниот проблем во Македонија со власта е апсолутната власт. Значи, кога имаме такви случаи во минатото, кога ќе се добие апсолутна власт, едноставно луѓето се опуштаат, искушението е преголемо и се влегува во еден друг транзицијски филм, за жал. Не демократски, туку транзицијски. Со едни амбиции се влегува, со други се излегува. Но тоа е друга тема. Добро, околу разузнавањето, значи. Ме интересира терминот интегрирано разузнавање што вие денеска го форсиравте на пресот. Значи, терминот интегрирано разузнавање е стандард во западниот свет, кога зборуваме за разузнавање, значи зборуваме за интеграција, уште подлабоко координација на самите агенции и служби, разузнавачки служби од различен тип. Не воено разузнавање, цивилно контра, разузнавањето, контраразузнавањето. Значи, зборуваме дека на Македонија треба да се случи интеграција на тие служби во едно тело. Ниво. Да, што значи вертикално ниво? Значи, освен овие 3 што ги имаме моментално, нас ни треба едно тело како дирекција или координативно тело кој што ќе ги координира, ќе ги собира резултатите од поединечните служби и ќе спакува еден финален разузнавачки производ. И тоа ќе биде понудено на тие кои што ја водат државата да преземат политички одлуки. Во извештаите денеска на информативните гласила и на вестите на Алфа телевизија допре до мене вашата констатација дека зависно од државниот систем, значи од државното уредување, овие служби му одговараат или на премиерот или на председателот на државата, за да констатирате дека ова повеќе одговара на владата. Ова што сега се навестува дека ќе се предложи. Да, меѓутоа тоа не се предлага. Се предлага да Министерството за внатрешни работи... Не ме интересира прво околу премиерот. Зошто премиерот, кога ние сме парламентарен систем прво, и второ, сакате да пратите некоја порака, може би да Груевски
Не, тоа е видите, како што ви кажав, тоа е стандард. Негде мора да заврши во извршната власт. Значи, или завршува во претседателскиот систем, како пример во Америка, останува собранието и телата да ја контролираат извршната власт и во овој домен и со овој предлог што сега се нуди. Не, овој предлог ова што го слушнавме, сметам дека е апсолутно погрешно и дека е козметичка така наречена реформа, не е вистинско навлегување во реформата на безбедносниот сектор и не е само цела реформа во тоа кај ќе заврши таа. Таа негде мора да заврши. Во тек ќе ми помогнете што е основниот мотив на владата, со кое образложение? Ова сега, ако е вака пластично спојување на Агенцијата за разузнавање и управата за безбедност и контраразузнавање, ова е само зголемување на... Што се слушна беше и военото разузнавање, но сега наводно тоа се остава да се биде автономно таму. Тоа да го направија, мислам уште повеќе си пука пенал, бидејќи нема логика воено разузнавање да биде под МВР, бидејќи воено разузнавање. Меѓутоа, мислам дека таа приказна што слушнале и што ја кога и бев член на влада ја го зборев овој концепт за интегрирано разузнавање, дека треба да ни се случи да направиме целата безбедносна сфера по тој концепт. Идејата е дека едно повисоко тело составено од професионалци, не партиски определени, што за Македонија за жал е мисловна именка, ќе координира и ќе раководи. Такав постои во една Британија, например, или во другите западни држави. Добро, нели шанса за вашата партија сега конкретно да седнете, го напишете предлог законот и да го доставите до влада како ваш предлог со овие идеи? Може би, ако е тој подобар, ќе седнат на... Проблемот е уште тоа е индикација за дали се честни или нечестни намерите, самата брзина со која што владата ќе одлучи. А што значи нечестна? Што се сака да се постигне со нечестна намера кога станува збор за вакви чувствителни институции како што се службите за инвестување? Поголема моќ и поголема контрола. На контрола на што? На внатрешните структури, на нас граѓаните, на политички партии? Да, генерално цело општество. Тоа е тенденцијата генерално 20 години ние гледаме како партиите на власт последниве 2 години тоа е менталниот склоп на ова управување на оваа влада на некој начин? Па испаѓа дека тоа е, да. И со портата од проектот 2014 и процедури така натаму. Како и генерално системот на менталитетот на власта кај нас покажува дека не се оддалечуваме од тој транзицијски модел за жал. Значи може ние да имаме надежи на почеток. Сте во тек што се случува во коалицијата. Денеска уште една слика од вестите имаше промоција на делот проект, нов дел, анекс на проектот, да речем Скопје 2014, не знам дали сте во тек. Не го чув. Од онаја страна на Вардар, нели од десната страна, на која имаше промоција, не беа ниту премиерот, ниту министрите од ВМРО да помене, туку само неколку мина од Дуино до. Па добро, видете, и ова затоа реков, за такви проекти се собираше владата како цело, се разликува во однос на претходната. Ова влада функционира како двоглаво чудовиште. Долго сте партиски активист. Бевте во владината на Социјалдемократскиот сојуз, па потоа со во раководството. Во раководството исто така ја формиравте, бевте меѓу формирачите на новата Социјалдемократска партија. Практично од дете сте во политиката. Што се мотивите? Видете, се поклопи да значи на еден начин со нашето полнолетство една група на млади луѓе влезе во политиката, бидејќи беше млада и државата. Едноставно зачекоривме по тој реализација на тој сон на независна Македонија. Ја прифативме социјалдемократската опција како што до ден денеска јас се мојата определба е и почнавме да градиме визија за една демократска европска држава која што би требало да биде интегрирана, значи да биде развиена, да нема сиромаштија, да се развие општеството, да имаме солиден здравствен социјален систем, едноставно да бидеме, како тоа ќе го кажуваше порано професор Маријановиќ, пристојно место за живење. Напорна е политичката работа во секој случај. Кога станавте министар, се сеќам на една сцена, беше така многу пријатна за гледање, дури радосна. Дојдовте со семејството на чинот на примопредавањето, беше господин Манасиевски министер. Дојдовте со семејството, со супругата и со детето. Токму тоа и јас. Тој беше момент на радост семејна, на вашиот сон политички, можеби, да? Тоа е врвот во политиката на некој начин да се дојде до министерско ниво, па ако може, нели натаму? За мене, како демократ, јас сакам да ги гледам позитивните примери во демократските развиени општества. Таму фамилијата да учествува во некои такви свечени моменти е сосема нормална работа. И затоа и беше
идејата со фамилијата, ние сето тоа на еден начин да се прослави, тој исчекор. Меѓутоа, политичкиот сон апсолутно не завршува тука. Мојот политички сон е, например, Македонија да биде дел од евроатлантската интеграција. Не случајно 15 на години сум во таа сфера активен, а најголемиот мој сон е Македонија да биде демократска држава и да биде стабилна и Сакам уште нешто лично да ве прашам, ако дозволите. На тој чин кој вака се коментираше малку и пријатно, малку што му требаше на Еленовски беше нов чин во секој случај. Беше и вашето малечко синче или керкичка, не знам. Да, Александар, да. Колку, на која возраст беше? Тогаш беше на 7 месеци. Нешто, значи нема слики од тој чин. Штета ли? Има нешто снимки, ќе му прикажете кога ќе порасне, така ќе се види. Да, да имаме апсолутно. Ја формиравте Социјалдемократската унија. Нема да навлегуваме што се случи во судирот со Тито Петковски или отидовте кај Груевски, формиравте партија како и да е. Нели ви се чинеше кога ја формиравте Социјалдемократската унија дека сте немоќни, не мислам вие лично, него и вашата структура со која бевте пред се финансиски. Треба многу пари за политичка партија. Зошто ја тоа го направивте и таа партија се подели со Јанкуловски, што се случи? Отиде во Битола, не можевте толку суетите ли? Што е проблемот? Беа па две партии, една во Скопје, една во Битола, например. Ај со Тито раскрстите Петковски, нели со таа партија? Значи повеќе работи. Прво, или тоа се случи како или за тоа што зборуваше политичката јавност, сакавте сепак да се надевавте дека сакате да ви продолжи министерскиот мандат и по новите избори поради некоја блискост во тоа време со премиерот Груевски. Видите, ако сум имал единствена амбиција да ми продолжи министерскиот мандат, има друг начин како се продолжува, нели? Не треба партија, може да се подпише пристапница. И како што гледате, буквално сите министри на ВМРО што беа 2006-2008 после продолжија. Реконструкција се случија после година дена. Не сте помислили на такво нешто во тој момент? Не, видите, јас сум социјалдемократ по пределба. Мојата фамилија од дедовци се, така да кажам, припаѓаат на левата страна политички идеолошка, така да мислам дека не можам токав заокрет да направам. Меѓутоа, ова прашање што ми го поставивте. Значи, прво излезе како реакција, ако се сеќавате тогаш со Веле Митановски и Вера Рафаеловска формиравме фракција во НСДП, бидејќи беше дозволено да се формира фракција како согласно статутот. Тоа согласно реалноста не излезе, бидејќи после веднаш не исклучија. Така да нашата амбиција беше ние да продолжиме да работиме во НСДП, бидејќи ја гледавме НСДП како автентична социјалдемократска партија и на еден начин алтернатива на ова. Може да се каже дека и таму султанскиот менталитет продолжи како во сите поголеми партии, тоа е од само што се залажувавме на почетокот. И на крај да констатирам, бидејќи нели емисијата е пресинг. Само погледнете моменталната состојба на сите тие три партии. Пресинг е врз темите, не е врз соговорниците. Добро. Значи тоа што се збореше, сите луѓе си го исполнија својот на еден начин, ако сакаме да кажеме и сон. Значи Тито Петковски, за жал, човекот што ја формира алтернативата социјалдемократска во Македонија, си го поништи својот производ и се врати на за Петковски како председател на партија, но ајде тие теми да ги оставиме бидејќи немаме многу време. Не, само ова сакав. Значи бидејќи нели кажувавте во контекст на ова. Да, во контекст на тоа. Значи Петковски се врати таму кај што беше на еден начин. Во тој систем во кој што ја не прифаќам да учествувам, бидејќи СДС е длабоко руинирана партија во демократски смисол и во социјалдемократски смисол. Од друга страна, ако била амбицијата да идеме со ВМРО, ќе сме отишле, како Живко Јанкуловски, например. Ние останавме да оградиме оригиналниот пат на СДП. Социјалдемократската унија оди по патот на прифаќање на демократските вредности. Ние сакаме и градиме граѓанска, демократска партија, која што многу тешко го наоѓа својот простор, како и сите други партии, бидејќи во овој црно-бел транзицијски свет во кој што владеат ВМРО и СДС, така да кажам, или тоа што остана од СДС, очигледно е огромен просторот на притисок, каде што нели со нормална платформа, со добра идеја, со добар кадрски потенцијал не може